Почитувани присутни, од 23 февруари се собираат согласно изборниот законник 10.000 подписи за мојата кандидатура за председател на Република Македонија. Ние во овие 7 денови добивме огромен број на информации за повеќе манипулации и фалсификати со моите формулари за подписи, што укажува на тоа дека постои силен центар што ги координира овие напори, бидејќи информациите доаѓаат од повеќе страни, не доаѓаат само од некоја подрачна единица. Ово укажува на една силна намера да се спречи мојата кандидатура за председател. Например, уште првиот ден во подрачните канцеларии на ДИК масовно се подметнуваа формулари на Гордана Силјановска на избирачи што сакаа да се подпишат за мене. Овдека станува збор за неколку илјади подписи. После публикувањето на формуларите на Силјановска применет е добро познатиот метод од повеќе претходни изборни циклуси, кои што на времето, се сеќавате, го нарековме Рада Шекерова како дупликат двојник на Радмила Шекеринска. Да подсетам дека во општините низ Скопје постои некој Петровски кој што собира исто така 10.000 подписи за кандидатура за председател на Република Македонија, но никој не знае кој е тој Петровски. Исто така, мојата папка со формуларите уште од првиот ден во скоро сите подрачни беше тргната на страна и не беше отворена и беше нудена само папката на Гордана Силјановска. Од терен добиваме секој ден нелогични податоци, наместо да расне бројот на подпишани се намалува. Ние имаме систем како Македонија блокира, како структура ги проверуваме, односно бараме од луѓето што подпишуваат за нас да не известат на кое место се подпишани. Така што еден ден добиваме информации дека сме до 50 место со подписи, друг ден до 10-то. Значи, секојдневно доаѓаат крајно спротивставени нелогични бројки. За сето ова имаме, се разбира, изјави од наши приврзаници и до синојка ова беа спорадични, односно информации од различни подрачни единици на Државната изборна комисија. Меѓутоа, вчера мои контролори, односно луѓе овластени од мене во Гази Баба, ова го утврдија на лице место. Стана јасно дека еден добро организиран силен центар стои позади тоа да се спречи мојата кандидатура. Она што беше синојка фатено е дека формуларот за подпишување на мојата кандидатура е фалсификуван. Вака изгледа фалсификуваниот формулар. Значи, имењата се замаглени ради тоа што станува збор за матични броеви и лични податоци, но на формуларот кој што е фатен вчера во Гази Баба не постои мој подпис. Вака изгледа тој формулар кој што треба да се подпишува. Значи, на оригиналниот формулар стои доле моето име и презиме и мојот матичен број, горе стои параф. Значи, сите наши страни се парафирани и страниците се изброени. На овој формулар ниту има мој подпис, ниту парафот одговара на луѓето кои што се овластени од моја страна. За ова е повикана полиција, направен е записник и очекуваме записникот да излезе од МВР. Меѓутоа, како што стојат работиве во држава, чисто се сомневам дека МВР ќе излезе со записник како што одговара на вистината. Па сепак оставам простор да се вразумат и да го дадат записникот како што беше утврдено вчера на лице место. Ваков формулар вчера е најден во повеќе скопски општини. И да ви објаснам што се случува со вакви формулари. Овој формулар се попунува, го виткаат и го фрлаат во ѓубре, а нашиот формулар стои празен. Така што луѓето се подпишуваат, мислат дека ја дале поддршката за мене, но поддршката оди во канта. Така што со ова практично ние доаѓаме во ситуација да има една сериозна изборна манипулација и оневозможување на пасивното и активно право на граѓаните на Република Македонија да бират или да бидат бирани, да предлагаат или нивни кандидати да се најдат на листи. Втора работа која што е сериозно проблематична во целиот овој изборен процес, до ден денеска
Денеска е 7-ми ден од изборот, односно од процедурата за собирање на 10.000 потписи за кандидирање. До денеска ДКП-ата не се отворени. Инструкцијата што ја прати МНР по налог на Државната изборна комисија лично ја читав. И како што знаете, јас работам по ДКП-ата на Република Македонија. Во инструкцијата никаде не стоеше дека треба да се собираат и дека треба да ги отворат ДКП-ата за да може да се собираат потписи. Беше дадена инструкција да се пријавуваат луѓе што сакаат да гласаат, што е сосема различно од ова да се пријавуваат луѓе кои што сакаат да се потпишат. Со тоа нашите над 8.000 приврзаници кои што ги имаме, кои што ни потврдија дека ќе се потпишат за мојата кандидатура, се целосно оневозможени. Во комбинација со Македонија и оневозможување на изразување на правото во Македонија и во ДКП-ата, се укажува дека силен центар прави добра контрола на тоа кој ќе биде председател, односно кандидат за председател, а подосна и председател на Република Македонија. Јас се сомневам дека големите две партии, бидејќи Државната изборна комисија контролира Мицковски, имаат договор да поминат само нивните кандидати. Ова воопшто не е демократска процедура. Тотален хаос во државните изборни комисии, односно подрачните единици на Државната изборна комисија има. Не ви набројав дека наврати, напати се затворени вратите и не се присутни, дури има до ден денеска неназначено представници на Државна изборна комисија за одредени општини и не ги ни отвараат за потпишување. Така што е оневозможено фер надпреварување. И вашиот глас, односно гласот на повеќето, не се смета. Се сметаат само партиските апаратчици кои што ги истоварија во еден ден и исто така во најголем дел од општините не ги проверија дали се од тие општини и дали имаат право на глас. Значи, станува збор за сериозно кршење на целата процедура. Ние комплетираме документацијата и ќе поднесеме кривични пријави. Тоа е тоа што сакав да го изјавам. Ако имате прашања, повелете. Имате пријавено за ова во Државната изборна комисија и ова сметате дека е партиски или институционално? Знаете што? Јас во повеќе наврати говорам дека корумпираните политички елити произведуваат корумпирани државни кадри. Вие не можете од партија која што е корумпирана, X партија, не ја именувам, кога ќе пратите корумпиран партијаш, да очекувате дека тој ќе биде во Државната изборна комисија или во било која државна институција чесен вработен. Значи, буквално корупцијата се пресели од партиите на државно ниво, цела држава се искорумпира од нашите партии кои што немаат никаква демократија и праќаат кога ќе стигнат. И буквално во овој случај заличува дека имаме договор меѓу партиите да не им попречи никој во процесот. Во повеќе наврати повеќе кандидати зборувале дека се прави спречување на кандидирање на некој што е надвор од големите партии. Процесот е нетранспарентен целосно. Јас лично, кога го потпишав мојот формулар во Центар, не бев проверен дали сум жител на Центар. Значи, таму представничката на ДИК не ме праша со личната карта дали живеам во Центар. Може сум во Ѓорче. Значи, апсолутно беа прифаќани луѓе во вагони, се потпишуваа. Јас ви тврдам дека на другите кандидати потписите дека не се проверуваат. Значи, немате од една страна општи избирачки список на жители во Центар, каде што како на избори, вие ќе дадете лична карта, вас ќе ве забележат дека живеете во Центар и ќе ви издадат личе за да гласате. Него луѓе се прибира и буквално луѓето се ставаа на списоци. Така што целиот процес е направен целосно хаотично, а хаосот е добар за да контролираат кога ќе пуштат, кога нема да пуштат напред. Ние можеме и 30.000 луѓе да однесеме, ако они со овие формулари ги забележуваат, после ги фрлаат во канта, немаме начин како да стигнеме до 10.000 потписи. Рекавте ќе поднесете кривична пријава до кого? Против Државната изборна комисија. Државната изборна комисија имаше обврска и право ова да го уреди за да нема сомнежи и за да биде процесот како што треба. Процесот не е како што треба од првиот ден до денеска.
и се уште не е уреден двостранство. Имаат право на глас нашите во странство, така? Штом имаат право да гласат, имаат право и да предложат кој ќе биде биран. Значи, нивното право е законски оневозможено. Јас ќе побарам и диаспората, и побарам, веќе пишува до изборната комисија државна, да се обраќаат, ќе побарам и да се приклучат на моите пријави. Значи, од ова ќе направиме голем случај. Во Македонија или ќе се воведе демократија, ќе функционира закон и ќе имаме избор на представници на народот, или не треба да има избор. Нека им назначува некој гувернер од надвор, кој треба да биде председател, барем да не се залажуваме дека имаме избори. Друго прашање? Во тој случај ви благодарам.